Поради фактот што 1. април се паѓа во недела, денеска учениците од Кавадаричките училишта ги обавија сите церемонии. Откако символично прошетаа по плоштадот, дечињата се собраа во киносалата при Домот на културата, а во фоајето на истата беше отворена изложба на најдобри маски во рамките на наградниот конкурс на тема Априлијада. Во киносалата се одржа една мала сценска приредба во која учествува ученици од сите училишта со рецитали и музичко-сценски точки, а помагаше и популарниот панчелито. На крај беа доделени наградите за најдобрите поединечни и групни маски. Во категоријата средни училишта, третата награда ја освои Стефанија Трајко од гимназијата Добри Даскалов, втората ја освои Наташа Дамјанова, првата Јанаки Златев. Наградата за групна маска ја освоија дечињата од прво, второ, трето и петто одделение од основното училиште Страшо Пинџур, како и поголемата група од продолжениот престој во основното училиште Димката Ангелов Габеров. Трети награди освоја Надица Кирова од основното училиште Димката Ангелов Габеров од Ваташа, Ангел Ничков од Тошо Велко Пепето и Зорица Мајсторчева од Гоце Делчев. Втори награди освоја Пане Хаджи Василев од Димката Ангелов Габеров, Георги Нечев од Димката Ангелов Габеров од Сопот и Антонио Богдански од Тоди Хаджи Тефов. И на крај првите награди им беа доделени на Мартина Нанева од Димката Ангелов Габеров, Милица Трајкова од Страшо Пинџур, Тодор Грозданов од Димката Ангелов Габеров и Мартин Димитров исто така од Димката Ангелов Габеров.